Почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни, денеска сме тука заедно со премиерот Спасовски и со градоначалникот на општина Бутел на увид на градежните активности кои што се вршат во делот на изградбата на канализација во зоната Визбегово. Од она што сум првично информиран и од изведувачите и од надзорот е дека отпочната е работата согласно динамиката, прогресот на активности тече одлично на почеток, така да очекуваме дека во рокот кој што е од 14 месеци, а можеби и порано, ќе биде во целост завршена. Станува збор за 5,2 километри канализација во два краци, со вредност некаде околу 147 милиони денари. Исто сакам да потенцирам и тоа дека во крајна фаза е изградбата на водоводот, заклучно со овој месец комплетно треба да бидат завршени 7,3 километри водовод и сметам дека она што било ветено од страна на владата на СДСМ, од она што било ветено од страна на Министерството за транспорт и врски, кое што е и во програмата негова, е дека двете клучни ветувања кои што се дадени према граѓаните на општина Бутел и компаниите во зоната Визбегово во целост ќе бидат исполнети. Исто сакам да потенцирам дека тука не застануваме, значи исто така во рамките на општина Бутел за многу брзо време ќе отпочне изградба и на социјална зграда со 312 станови. Така да се што сме зацртале во владината програма, се што сме предвиделе во рамките на Министерството заедно со ПУИК ќе биде направено во најбрз временски период. Продолжуваме активно со динамиката, така да бенефитот на крајот ќе го видат и граѓаните и компаниите на општина Бутел. Благодарам.